Започна распределбата на картичките за зелена нафта во подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во Кочани. Според евиденцијата на подрачната единица, поддршка за зелена нафта во Кочани и регионот ќе добијат над 2000 земјоделци од трите општини кои ги опфаќа подрачната единица на Министерството, истакна раководителот Горан Миладинов. Како подрачна единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, ве известуваме дека од страна на Патичната агенција до подрачната единица се доставени картичките за дизел гориво. Вкупно се доставени 2021 картичка со вкупен износ на средства од 6 милиона 664 и 430 денари. Износот на средствата на картичките за дизел гориво е врз основа на барањата кои земјоделците ги имаат поднесено по програмата за директни плаќања од 2021 година и пресметката е правена врз основ на барањата, односно дали имаат поднесено за растително производство, односно за овоштарство, лозарство, полјоделство и врз основа на тоа и Патичната агенција ги има внесено средствата на картичките за дизел гориво. Земјоделците картичките за дизел гориво може да ги подигнат секој работен ден од просториите на подрачната единица од 8 часот до 15:30 часот. Истите со себе треба да носат валидна лична карта или валиден документ за идентификација, односно пасош или лична карта. Земјоделците кои ги следува финансиска поддршка за зелена нафта, по одобрувањето лично мора да ги подигнат во просториите на подрачната канцеларија, а нив може да ги користат најдоцна до 30 април наредната година.